Добар ден, Аргумент Плюс. Вечерва мој соговорник, поранешен колега мој, Славе Младеновски, инаку аналитичар, човек кој што ги следи работите, не можеме да се одлепиме од професијата новинарство, Не. никако, но од Институт за медијација и консалтинг 4R. Точно кажувам? Точно, точно. Да. Актуелна тема е она што веќе се соочуваме кај нас, можам слободно да кажам, дека ги чувствуваме првите последици економски, велам, од таа воена нова состојба на Блискиот Исток. Некои анализи и наслови веќе говорат дека доколку оваа војна потрае, еве да кажеме, ова ќе биде во поновата историја една од поголемите сериозни воени фронтови со посериозен обем на штети врз глобалните економии. Денеска, утринава, повторно, нели, нонстоп информираме за цените на нафтените деривати, мислам дека во дадена позиција околу 9 часот, 10 часот наутро, повторно цената на горивата на светските берзи пробија околу 118 долари за барел. Таа варира, нели, во зависност кој политичар каква изјава ќе даде и врз основа на тоа, но состојбата е таа, тој Ормудски теснец сѐ уште е затворен, ЕУ и кажа на Русија: „Благодариме, не ни треба вашиот газ и нафта.“ Состојбата, еве, како новинар, што сме информирале досега, можеме да кажеме дека веќе е загрижувачка во однос на економијата? Сликовито би започнал во овој разговор, во интерес на времето, заблагодарувајќи се на екипата на Телевизија 24, за да можам да бидам гостин, на следниов начин. За прв пат досега, 105 долари за барел беше вечерта пред да легнам, кога се разбудив беше 115. Моето спиење траеше 3,5 часа. Може да замислите, кога се подготвував за една ваква емисија, во рок од 3,5 часа на светските берзи се случуваат такви потреси, а ние веќе не можеме да ги следиме како физички лица, значи можеме само да ги документираме од ден во ден. И почетокот на подготовката на овој разговор беше токму во таа смисла. Ние присуствуваме на целосно декомпонирање на финансиската слика што ја познаваме од 70-тите години. Во медијацијата, во економијата и воопшто во општествените науки, често има една фотографија каде што се гледа врвот на ледениот брег. И најчесто кога се поставува прашањето што гледаат луѓето, они го гледаат генерално првиот проблем. И ние сите како граѓани или како луѓе од професија ја видовме војната во вистинското светло. Тоа е врвот на брегот. Меѓутоа, она што не го гледаме доле во под површината на водата е всушност претстојниот финансиски крах. Значи, ова не е песимизам. Значи, ова е анализа врз основа на сите можни анализи што ги направија западните аналитичари, што ќе уследи доколку овој конфликт продолжи и доколку се инсистира и натаму на барањето Ормускиот теснец да се пушти во употреба, за да протече 20% вкупно нафта за светските потреби, со наплата во кинески јуани. Тоа Соединетите Американски Држави во сегашнава позиција нема да го дозволат и веројатно затоа така го почнав разговорот, тие без да ме известат, синоќа бомбардира полето во Иран, а Иран врати со бомбардирање во Катар. А, во Катар. Во Катар. Последна беше, да. Тоа е последната информација која што ја слушнав и тоа дополнително говори дека барањето да се пушти теснецот и да протече нафтата кон Кина, Русија и Европската Унија со јуани, Соединетите Американски Држави не го прифаќаат. Навлегувате во таа тема дека ова може да биде и војна на валути. Апсолутно. И војна, нели, на водечките валути, пред се кога говориме, нели, за американскиот долар, за него се врзани извозите, трговските биланси на многу економии, и европски, нели, и пошироко светски. Кога велите го гледаме само врвот како граѓаните, како граѓани, дека врвот го гледаме на тој брег, како да го кажеме, мислите дека во овој момент ние најмногу товарот го чувствуваме преку зголемените цени на нафтените деривати, кај нас за две недели, два понеделници последователно, мислам дека дизелот се зголеми цената за 21 денар, што воопшто не е малку и како процент од претходната цена, а кај бензините околу 17, 18 денари. И тој товар очекувано е граѓаните реагираат на тоа, бидејќи тоа се значајни поскапувања. Процените на берзанските аналитичари и на оние што се занимаваат со продажба на нафтата одат во насока дека светската цена може да се искачи за многу брзо време на 150 долари за барел. Прочитав и до 200, во зависност, 200 нели, за мене сѐ уште е, како да речеме, научна фантастика, меѓутоа, имајќи предвид дека кои се сѐ автори на оваа војна, не ме чуди дека може да напишат и такво сценарио. Меѓутоа, за мене 150 долари за барел во оваа ситуација, после ова бомбардирање меѓу Иран и Кувајт, Катар, е сосема реално. Зошто? Заради тоа што одеднашка целокупната заштита која што беше врзана со петродоларот во 70-тите години се губи пред налетот на иранскиот напад на соседите, односно државите од каде што па е нападнат Иран. Значи, не навлегувам во воените дејствија, говорам исклучиво само за уништување на ресурсите, сега само се таргетираат нафтените полиња. Така. Моја процена е дека капацитети. Да, или некои капацитети што се битни во делот на воената индустрија. Меѓутоа, моја процена е дека сѐ уште не удрила ниедна од државите на местата каде што се преработува морската вода во обична вода за пиење. Врз основа на тие податоци што дојдов да ги споредам, Саудиска Арабија е во најлоша позиција доколку бидат погодени овие резервати со вода, односно овие фабрики за преработка на водата, тоа би значело во процент, како што даваат аналитичарите, 17.000 проценти. Значи, ако земете 100 дека е високо ниво, можете да замислите што значи 17.000 проценти, каде што државата нема ни еден природен извор на вода, се мисли на слатка вода, нема планини, нема од каде да донесе вода. Тоа значи дека во рок од 48 часа таму животот се доведува во прашање. И ова го кажувам, ова не е најцрно можно сценарио. После сабајлешниот утринскиов напад, за мене сите опции се отворени и затоа почнав дека овде престои сериозен финансиски крах, кој доколку клучните актери, Соединетите Американски Држави со Израел на едната страна, Иран на другата страна, заедно со Русија и Кина, не седнат подитно да бараат модуси, верувајте дека Добро, наслутувате ли, се ни информираме дневно како се движат тие релации, како се мобилизира Европа, каков е одговорот, па дури во Европа има различно мислење на земјите членки на Европската Унија во однос на целиот овој проблем. Еве, Орбан има, мислам, од Унгарија денеска најнова вест во однос на нафтовод, гасовод ли што беше, Дружба, да се активира, ако да се даде поддршка на Украина, целиот тој корпус на Блискиот Исток и во европскиот дел. Европа, дали веќе можеме да препознаеме која е кристалната нејзина позиција во однос на овој воен конфликт? Кога станува збор за европските лидери, веќе Брисел нема единствена политика, тоа се покажа во примерот на Шпанија. Со Трамп. Да, не само со Трамп, и во однос на осудата на политиката на Соединетите Американски Држави спрема Иран. Значи, една Да, па токму тоа сакам да речам, нели, не дозволија да се користат американските бази за нападите во Иран. Што се најави ембарго од страна на САД во однос на Шпанија. Задржете ја таа мисла. Тоа е само еден вид индикатор кој што една држава членка на Европската Унија целосно се спротивстави на надворешната политика на централата на Брисел. Меѓутоа, од пред два дена ние имаме сосема друга позиција кај Германија, која рече дека војната на Америка не е војна на НАТО. Веќе имате ситуација во која што неколку држави веќе излегоа со друг став, што е спротивен на ставот на Шпанија. Шпанија е еднострано, како држава, процени дека не може да ги даде базите да учествува во таа војна што ја води Америка. Не го спомна НАТО. Овде германците и другите држави отворено рекоа дека оваа војна не е на НАТО. Но, колку што знам, изјавата на официјалните на Шпанија беше дека нападот врз Иран е спроведен без единствена завземена позиција и на НАТО и на Европската Унија во однос како стратегија единствена, заедничка, како одлука и стратегија за напад на Иран. Тоа беше образложението зошто не дозволија користење. Се согласувам, не сакам да Сакам да речам дека САД влезе во таа операција ова што го говори Шпанија, без таа заедничка одлука. Многу грешки има во нападот врз Иран, гледано од аспект на анализите што се направени во меѓувреме. Значи, нема одобрување од Конгресот, нема одобрение од Обединетите нации, нема извештај како ќе излезе од таа ситуација. Значи, пет-шест сериозни пропусти има во нападот и затоа он не ја добива поддршката ни од НАТО, ни од поединечните држави. И сега, она што го прават аналитичарите, бидејќи станува збор за голема глобална сила, не може да излезе како поразена или не може да излезе како победник и она нема излез. Најлошиот период што се случува сега воопшто на овој финансиски крах кој што го предчувствувам е всушност со Соединетите Американски Држави од оваа војна немаат излезна стратегија дека се победници. А Трамп го слушаме секој ден, секој ден вели дека е крајот, дека победивме и дека триумфиравме. Затоа што од моментот кога ќе вие, кога ќе испратите порака на Блискиот Исток или сега како што арапските држави велат Западна Азија, внимавајте, значи не го прифаќаат монополистичкиот израз на Британската империја од позиција на нејзе дека е ова исток, туку си велат Кина дека ова е за нас западниот дел на светот, тоа сака да каже дека всушност целокупниот товар што ќе се пресмета на Соединетите Американски Држави ќе биде дека вие не ни ја гарантирате безбедноста. Се вратиме малку пак на последиците, Младеновски, ако ве замолам да ги селектираме како економски последици. Еве ги спомнавме, не е само цената на нафтата, таа ќе повлече инфлаторен притисок и тоа е друга тема, а инфлацијата, нели, е удар и за економскиот раст и за развојот. Спомнавме и финансиски не турбуленции, можен колапс, војна на валути. Анализите велат сите овие сценарија, еве, песимистички што ги велиме, ама ја често велам во емисија песимист е добро информиран оптимист, така имам прочитано. Сите овие сценарија се возможни, да се надеваме дека нема да се случат и се, нели, зависи колку сето ова ќе трае, а ние секоја недела велиме уште две недели, уште три недели, а веќе имаме одложено дејство на траење. Една од можните опции е кај западните аналитичари дека Америка може да го задржи доларот како платежно средство во делот на нејзината хемисфера, значи веќе сега се говори за поделба на планетава, а другите држави како Русија, Кина, Индија и уште некои од групата на БРИКС би се определиле, затоа што тие веќе во рамките на својата размена го користат кинескиот јуан или бараат друга алтернативна валута за да не биде доларот. Нападот врз вредноста на доларот, јас сега ќе кажам една работа која што ја проверив пред неколку години, а таа сигурно на дневно ниво се менува, а станува збор за следнава работа. Разговарајќи како новинар во таа улога со еден берзански човек од Македонија, најдов податок дека вкупната дистрибуција на доларот на светско ниво е 80% поголема од тоа што треба. Меѓутоа, нонстоп долари требаат. Значи, оваа ситуација сега кога немате долари, вие доведувате до вештачка ситуација да произведувате, да печатите валута. Печатење, тоа знаеме што значи. Значи, е сега, во моментот, замислете вие од утре една половина, еве, да не речеме повеќе од тоа, од планетава размената не ја врши на доларот. Што ќе правите вие со тие купишта пари? Што ќе прави Америка? Што ќе прават луѓето што ги имаат како резерви? Затоа цената на златото, како втор индикатор што го земам, порасна невидени размери во однос на целата ситуација. Не ризичен начин за инвестирање, мислам, во вакви кризни ситуации, тоа е проверена формула, малку дефокус. Е, сега, мислам, дефокус во контекст на Да, да, на тоа. Е, сега ќе ви дам неколку податоци кои што во однос на одговорот на вашето прашање, кои датираат од пред неколку години кога започна кризата во, пардон, кога започна војната во Украина. Кризата во Европа тогаш беше блага форма на рецесија и првиот индикатор беа германските авио, односно автомобилски компании кои се соочија со скапа енергија. Значи, 80%, 75% од вкупната економија на Германија беше втемелена на ефтин руски плин, на ефтина работна сила школувана од Блискиот Исток и од африканските држави и 100% безбедност од американската држава. Значи, фактички, вие упорно си седите мирно, не инвестирате од вашите профити. А последниот пат Германија мораше да донесе одлука 100 милијарди долари, односно, пардон, евра, да ги инвестира во воена технологија, за да може да парира со свои средства во војната во Украина. Е, сега Германија како водечка економија се соочи со сериозни проблеми во делот на социјалната политика. Другите држави со послаба економија, како Португалија, Грција, да не ги збориме бившите источни држави со далеку помали перформанси да може да бидат играчи на светската сцена како економски фактори, освен Европска Унија, тие се соочија со уште полоши ситуации. Да, Германија за нас е важна, трговски најзначаен партнер, таму пласманот ни е веќе различни индустрии. Па тоа извозот кај нас е таму стратешки партнер, дел од индустриите веќе менаџери даваат изјави дека сериозно веќе имаме намалени нарачки, таму има воздржана потрошувачка, па дури некои анализи читам дека можна рецесија, пак да се сведеме на ова, се зависи колку ќе трае оваа приказна со Иран. Какви се вашите анализи, проценки од она што досега го имате прочитано? Мислам секој ден како светот да очекува некоја изјава дека има крај на војната, крај на конфликтот, но Значи, по природа можам да бидам оптимист, меѓутоа кога станува збор за броеви, за податоци, тоа би значило вака: на пациентот кој има 37 со 5 температура, вие не можете веднаш да му дадете антибиотик. Морате организмот да го ставите во некаква природна форма да се одбрани од температура. Сам да се избори, така. Меѓутоа не можете да го лажете пациентот што има 39 со 9 веќе. Ние се наоѓаме во таа ситуација. Еве зошто. Вие ќе се сетите, ако не друго, барем по периодот кога живееме и кога почнуваме во кариерата, Југославија во периодот на 80-тите години должи 20 милијарди долари. Често се говори дека висината на тој долг придонесува да се распадне државата, иако моите причини утврдени за тој долг не е, затоа што Југославија можеше да го сервисира и некаде во секое време можеше да ги врати тие пари. Имаше економија со која што беше конкурентна во рамките на средно развиени држави. Денешните држави од поранешна Југославија должат 115 милијарди долари. Ова не го знае македонската јавност и ова е должничко ропство. Сите аналитичари и економисти говорат, овие економии немаат финансиски, економски, производствен капацитет да го вратат тој долг. Од година во година само ги плаќаат каматите и се задолжуваат повеќе и повеќе. Оваа позиција, кога ќе дојдете утре во ситуација да се вратите ретроспективно, од каде би се враќале парите, лесно ќе кажете или лаиците или неупатените, Хрватска има море. Да, ама ако не носи профит, и ако тоа тие пари ги дадете во некој воен буџет, на пример, не ги инвестирате, да, оно, вие исто пак немате пари. Другите држави, во кои што би ги броил Македонија, Црна Гора и Босна, доколку и она мало скромно производство што го имале претходно се доведе во прашање, или оној извоз, тогаш државата навистина има сериозен проблем. И сега кои се индикаторите кои што ги гледаме? Вие ги спомнавте цените на пораст на малопродажни производи и тие удираат безмилосно, затоа што кој ќе видите колку реални пари имате и што ќе можете да купите, често ги читаме на Фейсбук оние анализи, еден геврек со еден јогурт, па помножено по цената, па онаквото испаѓа дека тие луѓето ни за геврек и за јогурт немаат, а да не зборуваме за нешто повеќе. Мојата анализа упатува секогаш на еден историски контекст. Ние се соочивме со кризата и кога почна војната во Украина, и во времето на ковид. Ги прочитав повторно истите мерки што ги правела тогашната влада, меѓутоа ги прочитав и опозицијата што барала. Сега имате опозицијата во позиција на власт и нема мерки кои што може да го амортизираат тој удар врз социјално ранливи категории, врз пензионери, врз работници и слично. Мојата процена е дека државата, доколку, значи, сега ќе ја земеме државата како тело кое не заштитува сите, и владата која оперативно работи на планот на подобрување на економските параметри, да утврди дека кога доаѓа на власт нема документ, нема програма за заштита на социјално загрозено население во период на криза. Тоа значи дека утре треба да седне да го пишува. Што се случува? Вие како влада, кога ја имате позицијата и кога ќе ве нападне кризата, не можете да купувате противпожарен апарат дента кога се случи пожарот. Ама кај нас тоа е пракса, кај нас тоа се политики. Хронични политики, гасиме пожари. Не, мислам, тоа е неспособност. Да, таа политика е неспособност. Гасиме политики ние. Тоа го видовме и со ковид кризата, главно тоа го видовме со украинската, кога дојде гасната енергетската криза. И сега наместо да извлечеме, поука дека овој удар на финансиската стабилност на планетава може да предизвика други како домино ефект процеси, нема да речам дека ние сме незаинтересирани. Се поставувам прашањето дали поседуваме воопшто капацитет како држава да седнеме во собрание, било која институција, и да седнеме да го повикаме тој стручен потенцијал и да седнеме да рече вака. Имаме потреба да напишеме 10 политики, имаме потреба да напишеме по 20 програми и имаме потреба на тие програми да напишеме по два уште проекти. И кој ќе го разработите тоа, дали вие ќе бидете премиер во 30-та година или некој друг ќе дојде. Тоа е документ за континуитет на сите политики. И тогаш нема што вие да излегувате и да велите, да, и нема да велите треба инфлацијата да се намали, треба да им дадете на пензионерите 1000 денари. Не, тој документ е всушност противпожарниот апарат во државата. Ние 30 години немаме документи кои што ја дефинираат оваа заедница како држава, не веќе како влада. Значи, реков, 30 години. Како институт, како институција, во која што луѓето кои што добиваат мандат од граѓаните седнуваат и тоа да го сработат. Ако ми дозволите, не знам Само сакам да ве прашам, бидејќи се движиме при крајот на разговорот. Да. Еве, веќе навлеговме дома, во најава се владини мерки, колку што знам, ќе се размислува она интервенција во ДДВ-то, во однос на горивата. Опозицијата бараше да се интервенира и кај храната, и кај акцизата. Потврдени се информациите дека владата ќе излезе со мерки и веќе е неминовно, веројатно, да се излезе, бидејќи свесни сме дека кризата удри преку бензините. Да. И чудно беше, баш забележав, еден ден само ноќта помина при првото зголемување на нафтените деривати, до утрината, на пример, мандарините и бананите беа поскапи за 30 до 50 денари за килограм. Значи, ноќта помина од цените, да, и до утрината, и баш ги прашав продавачките, ме викам, овие количини кога се набавени, вчера беа 59, сега се 99 денари. Значи, не е тоа 2 денари, 3 денари. Е, па така се цените, така се. Сакам да речам, мора некако да барем да се демонстрира обид за заштита на стандардот, нели, на граѓаните кај нас. Господи Додевска, за подготовката на оваа емисија разговарав и со луѓе кои што ги следат процесите во делот на регулација на цената на нафтата и како социолог немам знаење потребно за да направам анализа кога станува збор за она што го купуваат и она што го. Меѓутоа, мојата логика, барем тие луѓе ми дадоа за право, оди во таа насока што кога ќе ја купите нафтата пред 3 години, ќе ја платите 30%, 30 долари за барел. Сега е 100. Тоа значи, моето прашање беше зошто не се продава барем 60, да се направи некоја осцилација во рамките на тоа, затоа што сте ја купиле поевтино, а не ја продавате по цената. А оваа што сте ја купиле за 100, ќе ја продавате после година две за 60. Тоа, да. Ова го кажувам од причини затоа што регулаторната комисија можеби тоа го прави или некоја симулација на цената. Ние имаме друг проблем. Тоа можете да го направите денеска и ќе ви даде некаков резултат. Меѓутоа, како вие ќе го промените на дневна основа расположението на населението кое оди незадоволство до степен на бес? Како ќе ја подобрите економската состојба на граѓанинот, во кој што имате ситуација каде што, ова ќе го илустрирам со една мисла која носи наслов 1% наспроти 10. Тоа би значело, тој 1% раст во економијата што го проектира владата во своите анализи и го очекува следната година, нема никакво влијание врз одлуката што денес се донесуваат 10% од населението да ја напушта државата. Ние се соочуваме со ситуација во која што, како вие што велите, да, ќе заштедам 1 денар на килограм. Ние овде зборуваме за секојдневен живот. Ако имате прашање, ќе ви го одговорам. Меѓутоа, дозволете ми да дам еден заокружен дел на ова што Да поентираме, бидејќи мора да завршуваме, терминот го исцрпуваме. Сакав само да прашам дека кај нас повеќе од јасно е дека треба да интервенира владата. Важно е да видиме каква ќе биде таа интервенција, какви ќе бидат тие мерки. Интересни се изјавиве деновиве, ги пуштаме ВМРО-ДПМНЕ од опозиција за време, нели, на украинската криза, ковид кризата, како барале ДДВ, акциза, интервенција, па сега се сменија улогите, сега СДСМ бара, ВМРО, нели, допрва ќе излезе како предводник на владата со тие мерки. Јас, еве, да завршиме вака оптимистички, да се надеваме дека ова на Блискиот Исток, Украина ја спомнавме, таму се уште е активна Во една ситуацијата? Во една смисла оптимистички, јас ќе се повикам на она што е напишано досега во рамките на базичните институции на планетава, а тоа се Повелбата на човекови права или мирољубивата коегзистенција од времето на неврзаните. Значи, светот може да почива на разлики меѓу државите, меѓутоа не да водат војна, туку да ги почитуваат принципите едни спрема други. Значи, која е поентата? Не може военото решение во случајот на Русија, за да си ја зголеми својата безбедност, под наводници, да го нападне соседот, обратно, со образложение дека таму има нацисти, или Соединетите Американски Држави да влезат во Иран затоа што права немале жените. Сфаќате колку е тоа идиотски, колку е тоа понижувачки за нашиот интелектуален капацитет, кога државата која почнува агресија, дури нема ни нормално политичко барање или оправдување за воената интервенција. Добро, претходно траја тие преговори во Иран, САД, нели, се надзираше сето тоа, се влечеше таа приказна со години. Мора овде да завршиме. Пак ќе кажам, во наш интерес е како мала економија, извозно изложени сме, зависни од сите можни надворешни производи, суровини за обработка и храна, па до еден патлиџан, еден пиперки, се живо и диво увезуваме, од овошје, зеленчук, да, за кондиторска, до репроматеријали, градежни индустрии и така натаму, да се надеваме дека за нашата економија како мала, дека ова брзо ќе заврши. Не се охрабрувачки бројките, ги видов, за инфлацијата, 2,9 одсто ние годишна во февруар, европската 1,9, ние, нели, како репер ја следиме европската инфлација, ова покажува дека годинава пак ќе се бориме. Политичарите треба да се одважат, да ги напуштат суетите, егото и самобендисаноста, да седнат и да видат кој е вкупниот паметен потенцијал во државата и да бараат решенија и мерки. Во спротивно, државата ја водат во хаос и во пропаѓање. Славе Младеновски, ви благодарам за ова интервју. Благодарам и за поканата. Почитувани, овде завршува Аргумент Плюс, од мене пријатно.